Заврши откупот на тутун во Штипско. Годинава се откупи помалку тутун од лани, но по повисока откупна цена. Во единствениот пункт на Алијанса во Карбинци се откупија 134 тони тутун, по просечна откупна цена од 208 денари за килограм. Лани оваа компанија откупи рекордни 160 тони по просечна откупна цена од 186 денари за килограм. Како и да е, годинава задоволни се и откупувачите и тутунарите, кои најавија дека ќе ги зголемат површините. Оваа година е добар и затоа подобри цени имат луѓето. Мислам дека се задоволни. Претежно прва и втора, трета ретко. Прва и втора. Нема друго класа. Задоволен сте? Презадоволен. Не задоволен, презадоволен. 250 денара тутуно, ако се продолжи и ќе се големуваме производството и За штипските тутунари реколтата 2013 ќе остане запаметена како најлоша во последниве 10 години. Тогаш се откупија само 96 тони тутун. Тутунот во Штипско се сади на 106 хектари. За два месеци тутунопроизводителите ќе ги започнат подготовките за годинашнава реколта. Откупот помина без проблеми. Законскиот рок за откуп на тутунот завршува на 15 март. Досега во државата се откупени повеќе од 21,5 милиони килограми тутун, од просечните 30 милиони килограми, колку што се проценките дека ќе тежи ланскиот род. Просечната откупна цена на тутунот од последната берба во државата достигна 214,8 денари за килограм.